Она што се случува во Битола во изминативе две недели во периодот пред првиот круг од локалните избори е нешто што е навистина навредувачко и понижувачко за сите битолчани. Она што оваа влада не успеа да го направи после 7 години разноразни ветувања, се обидува сега да го прави со, да речем, преселба на пола влада во Битола. Јас колку што знам, нема ниту едно министерство кое што е дислоцирано од Скопје и префрлено во Битола, меѓутоа според присуството на министрите човек би можел да добие таков впечаток. Колку и да се трудат, министрите и оваа влада не можат да го покријат срамот дека во Скопје на километар квадратен врзаа стотици милиони евра, кои што можеа многу попаметно да се искористат и сигурно добар дел од жителите на Битола да живеат многу подобро, ако тие пари потрошени за Скопје 2014 се потрошеа за развој на општина Битола. Она што битолчани треба да го имаат предвид е дека постојниот градоначалник е дел од оваа власт и тој е исто така ја сноси одговорноста за главните проблеми во државата. И огромната сиромаштија, и заминувањето на огромен број од младите во странство, и сите оние проблеми со кои што се соочуваат денеска жителите на општина Битола. Благодарам.